крив. Абе, колешке, вие кривци веќе си најдовте. Еве, ние не ги бараме, вие си ги најдовте кривците. Ги сменавте генералните директори на Рек и на Осломеј. Сами ги лоцирате кривците, не ги лоциравме ние. Ама јас ви викам дека одгоре треба да се почни. Рибата не смрди од опашката, како што некој сакаше да каже. Смрди од главата. Од тој што стратегијата така ја терал. Тоа е премиерот во оставка. Тој тераше некоја стратегија на зелено сценарио за затварање, јавно го кажа тоа, ние не го ваѓаме од памет, за затварање на Рек Битола. Нема ние што да бараме кривци, сами си ги најдовте. И сега тука да не враќате од 2007, од 903 да се вратиме. Сегашната ситуација е ваква каква што е, никого не плашиме. Реална е. И како сакаме да помогнеме? На овој начин што нудиме амандмани. Тоа е нашата работа овде. Еве, дебатираме осум дена овде. Тоа е нашето гледање на како можат работите да се подобрат. Меѓутоа, еве, не наоѓаме на слух од ваша страна. Благодарам, доста е веќе. Ви благодарам јас на вас, бидејќи никој повеќе не бара збор, амандманот го ставам